наречам Блаже Аризанов денеска гостим во нашата студија. Човекот кој што живее во Индија. Да, сега ќе ни раскаже за се што и како се случило. Има нова книга. Има и книга, се разбира книгата. Ќе ја покажеме. Добро ни дојдовте. Мило ми е, а не? Драго ми е. Ино, одлично. Хвала, друже. Да не знаеше каква позадина имаме, па така се облече. Е, телепатија. Тоа е. Да, да. Ете, може ја ете така да ја покажеме, се разбирам. И вака ќе оставиме да има ова... Чека, ќе отвориме едно зубово да се гледа. Ова е... Да не отпочне некој корицева само, малце? Креативна. Мора да признаеме дека е креативна. Белиот трофе е новата, односно прва... Прва е, да. Прва книга на Блаже Аризанов. Меѓутоа, пред оваа книга да ја промовираме, мислам дека треба да ја разкажеме приказната. Или како сакаш од книгата? Па може приказната, може пред тоа, по-добро би било. Ајде, може приказната. Почнеме со приказната. Човек од Македонија, конкретно од Струмица, како започна патувањето во Индија? Како те однесе во тој правец животот? Така, беше тоа далечна 2011 година, август, така? Кога за прв пат тргнав во оваа далечна земја и тоа како практикант на ISEC. ISEC е најголемата студентска организација во светот. Ја бев нејзин локален член тука во Прилеп, кај што дипломирав. И како член и алумни, се решив конечно ја да тргнам по тој пат како практикант, поради тоа што Македонија баш и можности за градење на кариера нема. За професионален развој речи си да нема, освен ако не си со партиска книжка. Да, убаво кажа, убаво кажа. Така си е. Така, и иницијално барав практикански можности во Европа и тоа интензивно. Меѓутоа си знаеме дека второ нешто што не е познато е дека европијаните малци имаат стереотипси некои спрема луѓето од Балканот, околу тоа колку се компетентни, колку се добри. Така. И јас постојано си нидував на затворени врати, на стоперки вака. И едно време се изфрустрирав до крај и си велам, остај веќе Европа, преку глава ми е, некој ден ќе им докажам дека не се во право, како и на кој начин, не знам. И покос после колку време. Меѓутоа знаеше дека еден ден нешто да, еден ден нешто ќе се случи големо. Јас ми жани знаеме да видиме и неетливо буквално и така што што не е тоа. Мале за што така? Мале. И некако имам впечаток дека акцентот веќе го имаш изгубено. Струмичкиот? Струмичкиот, да. Македонскиот, некако зборуваш како... Ајде, да не почнеме струмички да шибам сега тука да видиме. Во супер луѓе сте вие струмичани, мора да признам, имате некоја посебна енергија. Да, топли, духовити, до водата е нешто, точно. До планината ли има нешто, да. До сонцето, таму, до сонцето, исто, јасно грее таму. И Блаже, како стигна до Индија, што се случи кога стигна во Индија, од нигде, никаде, допатуваш таму? Таму, значи, појдов на практикантска работа во IT компанија, значи, беше познато кај шо ќе работам. И таму бев едно година и пол на таа практична работа. Практична работа година и пол е, е, ама ете, Индија, Индија. Супер пракса. Долга и широка испадна таа пракса. После тоа уште година, тој се две години поминав како полноправен вработен во втора фирма. Напуштив таму тој ангажмар, се вработив како асалин вработен по струмички, да не сум на пракса чисто. Водев во втората исто IT компанија цел дигитален оддел за дигитален маркетинг. И таму си имав некој си колку толку интересно искуство. Меѓутоа, после одредени низа искуства кои што ги наведов сите во белиот трофеј, видов дека не сум создаден за корпоративен сектор, дека малце ради етички причини, малце поради креативни причини, видов дека корпоративната средина не ми припаѓа. И логички, ако не си у фирма на друг, мора да направиш своја, леп мора да се вади од некаде. Апсолутно. Да. Тоа беше веќе четвртата година од престој. И таман тогаш се вратив од Тибет, кај што бев месец дена, и тогаш прв пат јавноста ме сретна личност, поради тоа што направив краудфандинг кампања за да го финансирам мојот пат до Тибет, им се обратив на луѓе во Македонија, луѓе ми требаат пари, поради тоа што сакам да реализирам ова истражувачко патување во Тибет и да довршам некоја си приказна за Александар Македонски што ми се роди у глава. Така, и како реагираа луѓето на сето тоа? Е, па, Александар Македонски, е, полуја луѓево. Од Австралија почна одма да контактираат. Да, имаше од Австралија. И баш прилика да искористам, најголемата она сума ми ја донира одеднаш тип од Германија. Македонец? Да, македонец од Германија, кој што одеднаш донира 2000 евра, онака, код ракав. Браво. Значи, уште го неам сретнато, меѓутоа се надевам дека ќе имам таа среќа наскоро. Нешто од него, остатокот од другите помалци, ја собрав таа сума, отпатував до Тибет и се вратив, и баш кога се вратив, имам уште месец дена пред да си појдам дома, конечно. Си велам, биде шо бидна,
Може и не постигнав, кој знае што од мене печалбар. Не е бидно, едноставно, ама ете, книгиче, професионални искуства, нешто ќе ставам у CV, у биографија, не сум за фрлење за толку. Арнова, баш тогаш се појдов на еден нетворкинг настан за социјални медиуми и таму запознав тој што ми е денес основач, директор во компанија. И тој веќе имаше некој си зачеток почнато со Stay Uncle, така ни стрига компанијата. И го се запознавме, ми пристапи, се сретнавме уште два-три пати. Ми се виде човекот интересен, не онака типично досаден, кој што луѓе знаат да им пристапуваат таму на белите луѓе, со селфија да се ги замарат со се. Тоа е индиец, да? Аха. Да. Бидна и тоа, се сретнавме уште два пати и велиме, ајде ќе се побрати муваме, ќе правиме бизнес. Така, гледаш, кога судбината некако ќе замеша прсти, сакала да бидеш таму. Судбиски беше, да. Да, значи, уште пред месец, уште месец дена да си одам, се досадував што да правам од тој ден, ај ќе тргнам на настан да научам нешто и ете ти го таму. Интересно. Никогаш не се откажувај, тоа е добра поука. Да. Дефинитивно. И сега некако стигнуваме до моментот кога тебе и на твојот бизнес партнер од Индија ви кликнува идејата дека во Индија невозможно е машко и женско кој што не се официјално пар, брачен пар, или не се во брак, не може да бидат во иста соба во хотел. Да. Баш, и тоа ве инспирира и сакате малко да го промените обштеството на некој начин и да им дадете можност на некој што не се во брак, а се дечко и девојка или како и да за вечер или за две, да. Едноставно доколку плата, нели, да може да се го возможат тоа. Да. На кого му кликна таа идеја и дали се чинеше остварлива реал? Така, во почеток, значи, Stay Uncle беше нешто сосема друго. Не беше, врска немаше со парови баш во тоа време. Почнавме ко хотелски агрегатор за краток престојно за бизнес патници. Пример, еден корпоративен патник оди од Делхија во Мумбај на бизнес состанок, ќе биде таму само 2-3 сати, му треба време да се истушира, да се освежи малце пред состанок, а не му треба хотел за цел ден. Па велиме, зошто да плаќа тогаш за цел ден? Ко останува само до 3 часа? Ето. Кратко. Браво. И тоа беше иницијалната замисла. Па имавме некоја онака тракција иницијална, луѓето и идеја, по некој муштерија стекнавме, ама видовме дека не беше тоа некој си проблем кој што онако умираше за да биде решен од некој. До толку трагично не беше. Ако го има ко решение на пазарот, окей, доволно, добро, и ако не, па и не е крај на свет без тоа нешто. Ке си резервирам пак за цел ден или некој ефтино мотелче и ке се најдам пак. Ама у меѓувреме, освен таа примарна клиентела што имавме, почна да ни доаѓаат и парови, и тоа локални. Мислам од ист град, не туристи од друг град, туку од самиот град. И ние се чудевме, зошто па ни пристапуваат нам тие? Толку хотели има по улиците, толку хотелски агрегатори има популярни. Ние сме, барем тогаш бевме никој ништо, што е работава? И испадна дека, ти ни дадат цело време. Ако ни дава, ако давате соби ним, дайте ни и нас. А ние се чудевме, зошто па ние, зошто ни избравте нас? И јас, онака малце, посебно се заинтересирав за феноменот, пробуричкав малце, и тоа што го дознав беше застрашувачки. Значи, испадна дека ако си брач, ако си пар, љубовен, ако не си венчан, тешко тебе ако се најдеш во хотел. И тешко тебе ако не си во хотел исто така. Значи, милиони парови широм Индија секој ден го има тој проблем да нема кај да си разменат нежности. Ако појдат во хотел им барат брачен сертификат. Ако го немаат, ќе ги направат онака за никаде, на мали души што викаме ние во Струмица. Значи, ги критикуваат, ги напаѓаат, ги нарекуваат неморални, такви и онакви западњачки, декадентни вредности ширите у нашата пресвета земја, секакви глупости. А на женскава ќе ја праша до него, а ти да не си проститутка случајно? Значи, ќе ја направи женскава да се засрами што се родила буквално. Да, без да има ниту право за тоа, откаде им се правата, никој не знае. Меѓутоа, се земеше тој на обрска да биде морален учител тој ден спрема тие млади луѓе. И тоа секој ден се случуваше во, како што реков, на илјадите, на милиони луѓе оствари, млади. Индија е земјата со најголем број млади луѓе во светот под 30 години. И тој проблем немаше кој да им го реши. Ради морални причини. Сите мислеа дека, добро, некој мислеа дека е неморално, ама многу има што мислеа и дека е противзаконски. Што не беше вистина, никој пат не било противзаконски, ама таа општа забуна беше преовладувачка ни цело општество нивно и немаше кој да ги расчисти водиве околу таа. Е сега тоа е муавете за ако појдат во хотел. Ако сакат, ете, во хотел не ги пуштат. Ако појдат надвор, на парк, на отворено, таму пат други проблеми. Ким се собери група некои си запалени мажеци што нема легнато со никој кој знае од кога и се прават демек, ние сме чувари на моралните вредности, ако видат двојка од секако се иду у клупа, со бусови стапови ги тепат, ги прават за никаде. Ау.
Деме, како се смилувате вие што капанијатско ориентирани? Не може да се побуни, не може да се побуна за своите права. Парадокс. Значи, во Индија се кршат човековите права секој ден. Полицајцот го гледа онаму кај што ова бандава ги тепа на дечкове и на девојкава, ама и тој не реагира поради тоа што Демек ги охрабрува, Демек овие ни помагаат така во нашата морална мисија, така треба. Ова не е Запад, ова не е западњачка декаденција. Ние сме Индија, ние имаме вредности, античка земја, тие се глупости. И значи ни во хотел, ни во парк, ниту пак дома. Да. Меѓутоа, вие го имате решението. И тоа го дозавме и кога дозавме, значи буквално полудев. Викам, човече, па може ова ние, што го викат ова, destiny call на англиски. За ова не, за она не спремало судбината, може да. Баш, да, да. Ајде да го протуркаме. И имаше, значи, полно предизвици, па како да ги убедам своите членови од тим, поради тоа што и тие страдат од истите предрасуди. Па инвеститорот што не беше како да го убедиме, па ни какви се скандали не поминавме на улица кога се промовиравме. Значи имавме многу, многу тешки денови. Малце ќе направиме кратка пауза, односно ќе побараме видеото кое што го имаме, може да не оди слободно во позадина, ние ќе си ја дораскажеме приказната, па може и ќе искоментираме. Така, па ја. И да, многу интересно зборува, да, да. И стигнаме до тешките денови. Така, значи, кога бевме уште иницијалниот концепт, добивме ангела инвестиција од Деден Индија што живее во Романија, ги истрошивме сите тие пари, не постигнавме ништо. И покрај тоа, тој не сакаше да пивотираме во тој нов хотел во концепт, да служиме, да ги служиме рајата за палените демек млади, поради тоа што малце, не знам, размислуваше елитистички, не му се допагаше идејата. И покрај тоа што виде потенцијал, ни дојдеа клиенти, пак имаше недоумици. И, значи, многу, многу конфликтни моменти имавме, па после од кога останавме шворц, банкрот на улица, како решиме да се промовираме, па какви скандали таму, не заглавува во полициски станици, не брка полиција, значи помина вечери и вечери, значи едно три месеци поред, со едно око да барам млади луѓе да им кажам услугата, со друго да не ми дојди полицаец да не ме депортираат од земјата. Значи секоја вечер си мислев дека ова ќе ми е последна мене утаа земја. Стресови до невидено. Браво, Блажо. И добро како изгледаше индискиот затвор таму, знам дека тоа е ужас, дека немаат никакви услови, така? Јас за среќа не бев баш тие неколку два дена кога се десија периодично. Така. Се моите тимски, екипата моја заглавуваше за жал. Еднаш беа затворени само за едно, колку едно 5-6 сати после полнок, наутро ги пуштија, демек да им да ги научат на лекција, овие млади ве распашани. Вториот пат беше кога еден дечко од приватно обезбедување ги затвори колегиве во малото канцелариче. Тој беше обезбедување на еден корпоративен објект, приватен простор беше тоа. Иако ние бевме таму надвор промовиравме, пошто имаше многу млади вработени таму. И такви моменти имаше многу. Па имавме картички, па ги распределувавме по луѓе во некој што пишуваше на двојките им треба соба, а не предрасуди. Така. Таа беше она иницијална порака напишена. Да, да. И каква реакција има луѓе во на тоа невидена. Значи или се згази од смеење, или пак напаѓа отворено, ќе ни се накоштрашат вака и ќе не прашат. Не ви страф од Бога? Не ве страф од ѓавол дека ќе одите у пекол? Шо е ова? Не морал промовирате тука. Значи, оваа приказна нема само убави моменти, туку има и моменти каде што се борите. И тоа е добро да го знаеме. Дека кога сонуваш за нешто големо, секогаш треба да најдеш и наидуваш на пречки. Меѓутоа, само силните ги прескокнуваат и продолжуваат до целта. Така. Браво, браво. Ајде сега да го искоментираме видеото. Ова се дел од хотелите кои што соработуваат со вас. Да. Во превод, вие им нудите на луѓето... Па да, најотворените. Да, да. Кои што, каде што ќе може, нели, и парови кои што не се во брак, да се изнемат соба за престој. Да. За разлика за колку време. Да. И овој бизнес се покажа многу успешен во онај краток PR текст кој што го добив. Вели само... Чека да го прочитам за да не сгрешиме. Значи, ова што го гледаме на Discovery каналот, дојде ни направи документарна, посветена само на Stay Uncle. И после тоа дојдоа и BBC News, па Bloomberg направи репортажа, па The Guardian, па Forbes исто така ова година не листира меѓу 9 најуспешни стартап компании во Индија за 2018 година. Кварц не прогласи за едно од 50-те нешта што и се има случено на Индија во 2017 година. Ви сте револуција таму. Буквално револуција. Па, за тоа рековме дека ние предизвикавме таму своевидна арапска пролет во Индија. Баш. За пред две години ова што се случува денес беше незамисливо. Хотел да пушти пар беше
Нема шанси, значи, ако освени само 5 звездички луксузен хотел, за нив немаше проблем. Се останата 25% од хотелите беа, да не кажам, крвнички настроени спрема младите. Многу е инспиративен момент од кој што вели дека Блаже тврдеше дека пред неколку години броел монети за да се прехрани во далечната Индија, а после само 2 години од неговата стартап компанија се вивна кон небото со милиони долари во годишни приходи. Така, баш ова со таа ја отворам и книгата. Не е американска приказна, ова е никакво. Да. Ова е сурова, без маски, е тенунака од земја приказна што излегува. Што е моја и животна приказна, мислам, до пред некоја година, пред да поедам во Индија, заврши факултет и пред и после тоа, работев земјоделство во Струмичко, копав пиперки буквално. И после како се свртува судбината, тоа е нешто неверојатно. Браво, браво. Меѓутоа, тоа упорните успеваат. Бидејќи да беше друг, веројатно ќе се откажеше после првото пријавување на полиција. Така, колку пати ние се откажувавме за Ронка, книгата најобол ќе објасни, белиот трофеј. Значи, како и да е, да, ти си задоволен од тоа, сега финансиски воопшто нели таа грижа ја немаш, да речам, да. И работите на зголемување на овој бизнес. Предпоставам дека имате и плюс идеи, како што оди работата, или? Да, да. Значи, моментално сме чисто агрегатор на хотели. Не се тие хотели во наша собственост, току само имаме партнерство со нив, на база на ептен строги стандарди за квалитет, тоа нешто се случува. Сега следен чекор ќе биде да ласираме наши собствени хотели. Браво. Кај што ќе бидете исклучиво од типот на јапонските лав хотел, значи тематски уредени со розево, со виолетово, дали египетски мотиви, дали и во затвор, дали листици ќе висат од озгора, кушни кревети. Така да се изразам. Една розова соба за спасија резерви. Тоа ќе го правиме, ќе биде ептен екстравагантно на некој начин. Браво. Капитално ќе биде интензивно, меѓутоа гледаме дека Индија е спремна за тоа. Ги немаме тие недоумици, тој отпор што го имавме иницијално, може пак и се појави во блиска иднина, меѓутоа сме далеко поставени да се носиме со него. И сега Индија е земја далеко поразлична од нашата, различни сваќања, различни убедувања, различен живот, и успеа убаво да се вклопиш, успеа ли да наметнеш таму, еве да кажеме, на блиските пријатели македонска храна, да им понудиш, да им сготвиш, да им направиш, како тие реагираат на сето тоа? Па, храна, тоа кога како, ама на псовките наши ги научи тоа дефинитивно. Колку одмазда. Да, пошто и мене тоа ме научија прво, па морав да им се одмаздам. Така. Значи, јазикот наши се чини многу интересен и ми покажував нашиве, значи, пространства, ранохристијанското наследство што го имаме тука со векови наназад, тоа и особено ги импресионира. Знаат многумина дека мајка Тереза потекнува тука и тоа веднаш ги возбудува на некој начин. Околу тие црти, да. Многу се возбудени за Македонија, за просториве. За жал, индијците не знаат за Балканот, за Источна Европа воопшто. Ако прашаш индиец, Европа, прво нешто му е Лондон, Британија. Кај си од Македонија? Ао, тоа у Лондон е? Да, бе, у Лондон е. Тога северно од Лондон. Северно од Лондон сега, да. Ајде да споменеме за книгава, случајно да не ни снима време, па после за Индија мислам дека ќе допрашуваме. Само пред некој ден излезе. Понеделник, да. Уште топла е, отпечатната. Оваа книга, предпоставам, ќе мотивира многу мене, ќе ги научи како треба да бидат издржливи, да успеат маркетиншки и емотивно во бизнеса. Да, има многу маркетинг техники во неа, така? Значи, баш, не знам дали ќе биде, но по моја оваа книга треба да биде своевиден приречник по маркетинг за универзитетите. Значи, е психолошки трилер на некој начин. И плюс, внатре откриваме, барем ги открив, сите инсайдерски техники што ги направивме, герила маркетиншки пристапи што ги применивме, за да бидеме забележени, без пари и тоа. Значи, студија на случај е своевидна од бизнес сферата. Браво, морам да ја прочитам книгата, уште сега би почнал. Интересна е корицата, ова е знак, мораш да ни го објасниш што ги имаш на раката. Така. Исто така и на челото и околу веѓите. Така. Значи, целова корица, поинтова е да образложи карактер, личност, кој што се има поиграно со традиционалните вредности. Значи, баш тоа го правам. И ние тоа и го направивме како компанија. Нашиве герилски техники на одредена мера се базира баш на исмејување на индиски божества, што не донесе ни во животна опасност во еден период. Значи, правивме реклами на база на индиски божества, пар, божествен пар Рада Кришна, например, како букира се ова преку нас. И на база на тоа, значи, руку септен се случи еден период, ни се заканува, многу работи се случија. Значи, тоа е поентава.
Ова ракава значи аширват мудра, значи поздрав. Ако одите во Индија ќе видите дека овие садуата секој пат ве поздравуваат вакави и благословуваат. Значи вака, а со оваа рака треба да се држи вака или не? Чекај сега, со десна или со лева? Обично вака само без држење. Ја малку изморена ми беше некако така, да. И се кажува нешто кога ќе се правила? Некој пат, некој има кажуваат аширват. Аширват. За демек биди среќен, биди благословен. Затоа се вика аширват мудра. А значи овој ом. Аха. Символот оме да, нацртан на неа. Значи, да. Тоа е типичен садутипни изглед, онака како пародија на традиционални ортодоксни вредности. Тип на карактер сум што од секогаш сум ги смејувал луѓето што се земат себе си премногу сериозно. Така. А за жал и македонциве и индициве деноеве се земат значи пресериозно. Многу значи се жичани некако, па ова е своевидна пародија демек да им ја плесни у лице вака на некој начин. Така. Во тој фазон. Интересно изгледа. Билиотроф е интересен наслов, морам да признам. Така, образложено е внатре малце не од сеги, туку од трагични околности е наречена вака, од низа трауми што ми се случија, баш што го родија тој наслов, да не откривам пред време. Така, значи не треба да откриваме, треба да ја земете книгата и да ја прочитате. О, летниот период е најубав период каде што може да прочитате книга, а воедно да ви инспирира да направите нешто свој, никогаш да не се откажувате на од патот кој по кој што ќе порите. Многу ме заинтересира овој момент. Во есента 2016 година гледа како вработените ги креваат последните парчиња мебел затоа што им должи плата за 3 месеци. По само 2 години фирмата станува едно од 9-те најпрос перитетни индиски стартап компанија за 2018 според Forbes Индија. Да. Што се случи со мебелот? Па немавме пари на вработениве, едноставно им дојде дотока после, ние им ветувавме, а уште малце, а уште малце, кашо живееме во станот. Тоа беше после од кој пивотиравме, од кој ги строишевме парите од инвестицијата, значи останавме без ништо, но и покрај тоа пак остана колегите со нас уште едно неколку месеци. Браво. Под на база на ветување наше што ги мотавме, уште малце кима, кима, уште малце трпете се. Ама немаше едноставно за жал и дечкиве им пукна филмот и на место плата решија да не го кренат мебелот. И значи и без тоа живеевме во строшно станче онака во подрумска просторија. И кога го кренат тие мебел, останавме само на два души кој онака на земја, за мен и за колегата, косновачот. И едно плинско што имавме да си вариме чај, тоа е тоа. Браво, има такви услови. Да, и секоја често што сето тој период е зад вас, сте го пребродиле, да. Газите по вашиот пат и онака оставате траги, буквално сте револуционери и не престанувате да сонувате. Дефинитивно. Секоја чест, ме инспирира. Да, секогаш кога... Да се истрае и во да најтешките моменти, доколку сериозно сакате да успеете во она што сте го наумиле, како викаат. Што друго може да ни пренесеш интересно од Индија, разлика на размислување, начин на функционирање, лесно ли се навикне на тамошниот менталитет? Многу се различни или имаме многу слични моменти? Одредени аспекти културолошки им се онака различни до длабока мера. Меѓутоа колку што повеќе останувам таму се повеќе наоѓам сличности напроти разлики да бидам искрен. Како нации сме многу слични. Сме и двата народи сме малце религиозно фокусирани. Двете нации сме финансиски предизвикани онака од економски аспект. И двете нации сме добро, тие се малце за нијанса покротки од нас, попитоми, не се нервираат толку. Иначе онака толкава толпа на луѓе да беа кон нас живчени ќе се испотепа. Значи, поинтата е многу сме слични. И тие кон нас знаат малку да бидат формални, протоколарни, малку да им треба време да се опуштат пред непознати. И а пак од одредени аспекти сме и тоа како различни. Ете на пример, многу време им требаше на колегите да ги убедам дека ова што го правиме е исправно. Значи, морав прво тимо да се го конвертирам во нова религија, ете така да ја наречам, пред да поидеме надвор на пазар. Значи, проблемите на место од надвор и ни доаѓа многу и од внатре. Идеолошки имавме многу проблеми, противречности, отпорни дава некои од тимскиве колегиве, вклучувајќи го и самиот косновач мој. Еден период бев онака сам против сите. Браво. И не беше воопшто пријатно тоа. Браво. Така, сега се исплати, од денешен аспект вредело се. Вредеше ли, да, и во денешен аспект вредеше, така? Значи, индициве, како и впрочем и македонциве, може се имаме многу недостатоци, но сме народи со неверојатна способност за еволуција, потенцијал имаме и огромен. Значи, брзо еволуираат и тие, па впрочем и ние. Нашата нација знаеме какви проблеми се соочува на макро ниво, што мислам дека друга нација да се соочуваше, ќе се скршеше духот, ќе се скршеше, но меѓутоа ние како нација стојуваме.
силни сме покрај се. Мора напред, и тие манифестираат некои такви особености. И затоа велам, може инцијално изгледат различни по храна по се, ама сме ептен братски народи со нив. Интересно. И секој од еден аспект ви не достига Македонија, се гледате себе си во една обдека или сепак вашиот пат го градите таму? Се гледам, да. Се гледам тука. Ете, веќе 2 години, 6 месеци останувам тука, 6 месеци таму. Почетокот бев таму, значи по една до 2 години дури еден пат бев, без да се вратам, но сега сум онака равномерно. Имам 2 дома, имам 2 народи за кои што сум заинтригиран за нивното добробитие и сакам да работам и за двата буквално. Така. Со Стејан кој им помогнав на индиците во огромна мера, сега на друг начин сакам да им помогнам и на македонските мои сограѓани, пошто и тука има многу работа. А што велат во Борисово сега ме интересира? Еме, ми го снима прашањето, како реагираше вашата блиска околина кога споменавте прв пат одам за Индија? Така. Како тоа звучеше кај? А тоа беше, значи, луѓево... Шок. Ме оценија буквално, кажи речи, од дома. Да. Значи, баш пред да поедам во Индија, бев за Италија, на работа на кревање огревно дрво, ради тоа што ми треба пари, и ми беше толку до тука дојден од сел, до сакав едноставно да избегам некаде. Поедов таму, за 3 месеци се заработив некој евро, и кога се вратив дома, моите не ги собереше соба од радост. Браво, печел бар, заработи, сеја што како, јас си велам, сеја за Индија ќе одам. И луѓево се стрефија. Ви велат сите твој, што ти е тебе, другари твои, со тие пари заработени си купуваат куќа, реновираат куќа, купуваат автомобил, а ти по гјупциве, по циганиве, по индиеве, по ти си ромаши што ќе бараш. Од тогаш натаму, значи, настане еден огромен јас меѓу нас, една огромна неспособност да се прости, тие не бараа прошка, јас не можам да ми ја дадам, поради тоа што и јас, иако имав предчувство дека морам нешто да постигнам, не знам што ќе е тоа и не знам дали ќе се случи. Е, сеја, ДНВ имаше многу интересни моменти, посебно од кога се расшири веста за огромните приходи на компанијата. Македонските портали го пренесува тоа, младите, пошто се на нет, стално го забележа, им раскажа на стариве наши, а стариве, кога расипан телефон и не услушаат, друго разбира. И кога почна се зборува, го прашале татко ми и мајка ми, а бово, вистина нешто со секс се бави у Индија, макро да не е јавна куќа стварно водел, шо, шо, прави, за тоа го дотирахме тоа на него. Значи, скандали буквално. Ко во сел, замислите, значи, ко шпанска серија стана. Па за овој заработка, па вистина ли, па стварно на бинго довидеме, како бинго, тоа шо бинго играш и ја да играм. Мислите дека на бинго сум добил буквално. Значи, од што почна, каде заврши? Блаже, теме... Буквално сам против сите. Да, сам против сите. После емисија пиеме кафе. Имаме некој мотивирачки. Да, сега да те прашам, минуваат ли парите? Како? Минуваат ли парите? Како човек, како... Сега финансиски си стабилен, така? Видици, твоите погледи? Да, обавезно. Го размислуваш ли тоа? Сега, веројатно, кога сметката е сигурна, други насоки, други инспирации имаш, други афинитети. Така. И менува прво, кој имаш пари на сметка си слободен, а слободата е бесцената работа. Значи, опцијата, парите ти дават опција, опцијата е прекрасна работа. Милијадите наши млади луѓе се врзани исклучиво ради финансиски причини. Па и јако бев, кога дипломирав баш, ме селектира во програмата на Стипет Банка. 15 најдобри студенти селектираа од цела Македонија да ги обучуваат 6 месеци за едни вработени потенцијално. После 3 месеци мене ме отпуштија. Значи бев првиот, единствениот од таа 15 групна програма, што го отпуштија, што беше шок и за мене и за моите. Тие... Кога се најдов на таа програма, нивко се уништава да им се реализира. Значи, тие велат готово, крај, за тоа живеевме, за тоа го школувавме, за тоа одуса се скратувавме од нас дома, за син ни во банка. А и мене тоа ми беше толку, значи, трагично, толку разочарувачки. Кога ме отпуштија од каде, мене ми беше криво, само до вербата ми се вивна удно, па и дома моеве, кој ми скритикува, кој ме нападна, од таков од секој пат си бил ти ми велат, да ти дигнал глав. Леташ у облаци, не си скроменич, таков онаков и затоа ниво банка не те задржа. Каква златна шанса имаше и тоа не го искориси, за таму не те биваше. Добро, тоа е нормално за родителите. Сега Блаже може да се каже дека им покажа дека не биле во право и продолжи да инспирираш многу луѓе, мора да завршуваме, ама прекажа да ти е фантастична. Да. Тука си спомена 6 месеци, 6 месеци таму, ќе имаме повторна прилика да се видиме, повторно да не бидеш гостин, да ни дораскажеш некои работи. Готово, договорено. Така, може да си набавите книгата, не е во Индија, во Македонија и на македонски.